Студентите од правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип заедно со своите колеги од правниот факултет Јустинијан I од Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје и правниот факултет на Државниот универзитет во Тетово на трибина во Штип ги сумира активностите и истражувањата на тема слобода на изразување и говор на омраза. Темата на завршната активност во Штип беше влијание на стереотипите за појава на дискриминација, говор на омраза и криминал од омраза, а на неа покрај студентите учествува и доцент доктор Страшко Стојановски од Центрот за правно-политички истражувања на Правниот факултет на УГД, доцент Лазар Јовески од Правниот факултет Јустинијан I од УКИМ и заменикот народен правобранител Елена Георгоновска-Манеска од Регионалната канцеларија на Народниот правобранител во Штип. Предходно во рамките на целиот проект беа организирани дебати, симулирано судење, истражување за говорот на омраза на интернет, а студентите на трите факултети направија и заедничко истражување за влијанието на стереотипите за појава на дискриминација, говор на омраза и криминал од омраза, со акцент на влијанието на етничката припадност. Истражувањето беше спроведено меѓу средношколци и студенти од Струмица, Штип, Тетово, Скопје, Виница и Гостивар, а за темите воопшто од проектот доцент доктор Страшко Стојановски говори и од аспект на говорот на омраза на интернет. Во делот на заедничките активности ние имавме и поединечни активности по факултети, па така тука на правниот факултет се разбира, овие активности беа поддржани од мисијата на ОПСЕ во Скопје, треба тоа да го напоменеме. На правниот факултет зборувавме, односно имавме дебата, која што се однесуваше на дискриминација, имавме симулирано судење, понатаму имавме едно истражување кое што се однесуваше на говор на омраза на интернет и сега ова заедничко истражување кое што се однесува на влијание на стереотипите врз говор на омраза, дискриминација и криминал од омраза. Еве, според истражувањето за говор на омраза на интернет, можеме да заклучиме дека говорот на омраза е масовно присутен, иако има некои ретерирања. За разлика од пред 10 години, кога можевме да го видиме многу почесто на мас-медиумите, сега постепено веќе се отстранува од тие мас-медиуми, или барем се филтрира на нивните фейсбук страници или официјални страници кај што се дозволени коментари, но се уште има доволно нерегулиран простор на интернет кај што овој говор на омраза е присутен. Тука можеме да го споменеме особено YouTube и коментарите, се разбира, клиповите кои што се стават и коментарите кои што следуваат, но се поставува прашањето кај е таа граница помеѓу слобода на изразување и говор на омраза. И тука треба внимателно да се постапува, се разбира, треба да се ограничи тој говор на омраза, но истовремено не смее да се наруши слободата на изразување. А од второто истражување, кое што е заедничко истражување на трите правни факултети, можеме да заклучиме дека стереотипите се уште се силно присутни, етничката дистанца, има мали поместувања на етничката дистанца од 2001-та до денеска, кога 2001-та и 2002-та година последен пат се правени вакви истражувања. Има мали поместувања, например, во делот на стереотипите кои што ги имаат македонците кон албанците, има и позитивни и негативни стереотипи, но преовладуваат негативните. Во делот на стереотипите кои што испитаниците албанци ги градат кон македонците, преовладуваат само негативни стереотипи. Интересно е дека, например, повторно зборувам од етничка припадност, преовладуваат позитивните стереотипи, например, и од албанската и од македонската етничка заедница кон турската етничка заедница, а негативни стереотипи кон ромската етничка заедница. Ако зборуваме за дискриминација, говор на омраза и криминал од омраза како најекстремна форма, се разбира, мораме првин да тргнеме базично од стереотипите и од предрасудите. Првин мора да се надмина тие предрасуди, а потоа да се делува во превентивно, пред се, не репресивно, да се делува за, намалување на дискриминација, на говор на омраза и на криминал од омраза. Најексплицитен говор на омраза е говорот на омраза врз основа на сексуална ориентација, значи тоа е најексплицитен во најчиста форма, а најмасовен говор на омраза е говорот на омраза врз основа на политичката припадност. Значи, говорот на омраза на политичка основа е најмасовно застапен, иако има нешто што не е детектирано до сега, ние го детектиравме и говор на омраза во однос на професионалната ориентација. И ова ќе биде интересно за вас, затоа што најзасегнати професии кои што се подложни на говор на омраза се полициските службеници и новинарите. Овие се најзасегнати професии од она што можевме да го видиме на интернет.
Соработката на трите факултети според доцент доктор Лазар Јовески од Правниот факултет Јустиниан I е во насока да се овозможи младите луѓе, студенти, идни академски граѓани во иднина да бидат расадник на толеранцијата и гласноговорници во општеството за превенирање на овие негативни појави. Во соработката со Правниот факултет од Штип, ние на Правниот факултет Јустиниан I од Скопје, секако и со колегите од Државниот Тетовски универзитет, Правниот факултет од Тетово, презедовме низ активности чекори кон пред се промоција на идејата за превенција на говорот на омраза, превенција на дискриминацијата и криминалот од омраза. Студентите беа активно вклучени на нашиот факултет во рамките на изготвување на трибини, учествувај во проекти, симулации на судења, сакајќи од една страна да влеземе во една интеракција со самите млади луѓе, студенти, академски граѓани, кои што во иднина ќе бидат расадник на толеранцијата и гласноговорници во општеството за превенирање токму на нови негативни обществени појави. Од тука мислам дека навистина оваа соработка на трите факултети и на трите универзитета во Македонија државни навистина представува една добра основа за тоа како треба да се вклучат повеќе чинители, а се со цел надминување на одредени проблеми, како што беше споменато, стереотипи и предрасуди околу прашања кои што се од екзистенцијално животно битно значење за македонското општество, како точки проблематични кои што ќе треба веројатно и во иднина да работиме на нивно надминување. Ќе мора да се инвестира во образовниот систем преди се. Културата на однесување, културата на толеранција, културата на почитување ќе треба кај младите луѓе пред се да се всадува уште од најрана возраст, за да растејки и образувајки се понатаму, дојдеме во една ситуација да веќе на тоа академско ниво, со кое што еве ние работиме на факултетите, да имаме веќе повеќе или помалку профилирани здрави личности. Ние можеме да бидеме добри правници, добри економисти, добри техничари. Меѓутоа, пред се треба да бидеме добри луѓе, вистински граѓани, чесни, со искрени намери, кои што ќе имаат желба да придонесуваат на вистински начин во обществото. Тука е, според мене, поентата. Секако, овој проект и ова соработка токму алудираше во оваа фаза на сегментот на едукација и образование од една страна, а од друга страна пак на моментот на добивање конкретни податоци од базата, истражување кои што не беа спроведувани ни за години наназад. Еве успеавме ние со работка со трите универзитети, факултети правни да дојдеме до одредени, се надевам, битни, важни емпириски податоци кои што потоа ќе ни бидат параметар и водич за чекорите кои што ќе следат во иднина. Кај Народниот правобранител во однос на 2013 и 2014 година зголемен е бројот на представки од граѓаните за дискриминација, изјави Елена Ѓоргоновска-Маневска, заменик Народен правобранител. Пред се да кажам дека Народниот правобранител како државна институција, како национален механизам за заштита на човековите слободи и права, мандатот да ги заштитува граѓаните од дискриминација му е дадено со донесување на новиот закон за Народен правобранител во 2003 година. После тоа што следеше организирање на посебно оделение за заштита на дискриминација и правична застапеност, при што Народниот правобранител постапува по поднесени представки. Значи, по поднесени представки на граѓани, кои што се жалат од дискриминација од разна основа. Дали е тоа политичка, дали е верска припадност, етничка припадност, дали е тоа маргинализирана група, дали се работи за лице со хендикеп, дали се работи за верска припадност. Пред се морам да кажам дека во текот на 2015 година е зголемен бројот на представки по однос на барање на заштита на граѓаните на правата од дискриминација, така што за разлика од 2013-2014 година, каде што имавме поднесено по 20 представки по однос на дискриминација и правична и соодветна застапеност на етничките заедници, во текот на 2015 година до денешен ден имаме веќе 45 представки по различна основа.